20 години затвор заработија двајцата разбойници кои ограбија автомобил што превезува пари. Велешкиот суд денеска ги објави пресудите за обвинетите Кемал Ахмети и Агим Коруни. И двајцата го признаа делото за кое беа обвинети. Во завршните зборови, адвокатите на обвинетите побараа придонесувањето на пресудата, судскиот совет да ги земе во предвид олеснителните околности поради признанието. 26-годишниот Ахмети доби 13 години затворот и предходно е сторител на кривични дела, додека 6 години помладиот Коруни е осуден на 7 години и 7 месеци робија. Двајцата беа обвинети дека го ограбиле возилото на агенцијата Перпетум Мобиле со кое се превезувале 4 милиони денари, пари на Стопанска банка. Во февруари годинава двајцата го сопреле возилото пред спортската сала Парк Спорт, го скршиле задното стакло и ги зеле парите. По ова ја преминале железничката линија и со возило се упатиле кон градскиот парк. На 50 метри пред излезот од паркот, возилото снемало гориво па застанало. Двајцата разбойници се обиделе да се сокријат во блиската куќа, но полицијата за кратко ги пронашла. Инаку, организатор на грабежот на пари е Дритон Сулемани од Бузалково, кој е во бегство и по него се трага. Општината ги вклучува граѓаните во процесот на донесување на програмите за работа на локалната самуправа во идната година. По донесувањето на нацрт програмите од областта на образованието, уредувањето градежно земјиште, спорт, социјална заштита, тие ќе бидат презентирани пред граѓаните. Општината организира јавни расправи на кои може и граѓаните да даваат свои предлози пред усвојувањето на програмите. Ние имавме предходно испратен јавен повик, по кој веќе има стигнато десетици предлози за програми од разни програми од сите 13 области, кои што се доставени до службите. Службите врз основа на тие нивни барања, деловни се вкалкулирани во следната предлог програма, односно во нацрт програмата, меѓутоа за сето сакаме да поразговараме уште еднаш на најтранспарентен начин. Од локалната самуправа велат дека и во изработката на нацрт програмите биле вклучени граѓанските здруженија. Од јавните расправи пак ќе се разгледуваат понудените идеи на граѓаните, пошто општинските служби ќе оценуваат кои од предлозите ќе се прифатат. Очекуваме и оваа година така да биде, од кои тие добри предлози дел би се прифатил сега, дел би останал може би и за идната година, или по завршувањето и исцрпувањето на програмите и за ревалансот кој би се следил во текот на традиционално, нели, во идната година. Во секој случај, транспарентноста на Општина Велес продолжува на највисоко ниво, онака како што инвертивме на нашите сограѓани. Постапуваме максимално транспарентно, се со една единствена цел да ја вклучиме целокупната наша заедница во донесувањето и решањето на проблемите и програмите донесувањето на Општина Велес. Организирањето јавни расправи по нацрт програмите за работа на општината е редовна пракса на локалната самуправа на Велес. Изложба на канаринци се одржа викендов во Велес. Изложени беа повеќе од 200 птици. Липохром, ахат и теоси беа дел од расите кои можеа да ги погледнат велешани. Изложбата ја организира Велешкото здружение Канаринец. Десетина раси има, најмалце има, од малино до меланински птици, то ахатни, мозаици, опали. Нема одгледувачи кои сакаат да бидат членови на здружение, тоа е малце потешка работа. Младата популација слабо се занимава. Во Сдруженијето Канаринец планираат следната година со помош на локалната самуправа да набават нови кафези и паноа, со што идната година оваа изложба ќе има и надпреварувачки карактер. Од Канаринец велат дека има интерес за одгледување на овие птици во Велес. Тие се наинтересни за младите. Ја сакам Канаринец и дома имам Канаринец жолт и еден црвен мозаик. Здруженијето Канаринец постои 40 години. Моментално има 10 членови кои одгледуваат околу 400 птици.